Новиот пазар ќе биде од големо значење, велат продавачите на пазарите во Велес. Изградбата за истиот е предвидена да биде започната во февруари. Љупче Лазевски, раководителот на одделението Пазари Велес, вели дека парите се веќе обезбедени. Тоа се негде околу 90 милиони денари. Тие се обезбедени строго наменски за оваа намена и мислам дека конечно веќе ќе се оствари долгогодишниот сон на велешани, како на продавачите, така и на купувачите, да се реализираат, односно да се покрие градскиот пазар. Продавачите пак велат дека пазарот ќе биде од големо значење за нив. Тоа за нас ќе значи најголема среќа во животот, да бидеме заштитени од невреме, да бидеме покриени од други непогодности, да кажеме, и пазарот ќе биде многу поконкурентен, ќе има и промет добар и ќе има и производители што ќе доаѓаат да носат роба ваму. Ќе се гради, после ќе биде добро за сите, не само за нас што продаваме, него и што купуваат. Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски вели дека проектот ќе го врати животот на левиот брег на Велес. Сметам дека ќе донесе нова урбана естетика, нова свежина и, што е најважно од сѐ, ќе го зајакне економскиот развој во градот и во регионот, додаде градоначалникот Коцевски.